Почитувани, добар ден. Почнуваме со црвена линија. Меѓународниот ден на лицата со попреченост е потсетник дека во едно општество вистински напредок има само ако секој човек е виден, слушнат и поддржан. Иако институциите често зборуваат за еднаквост, реалноста покажува дека лицата со попреченост се уште се меѓу најмаргинализираните групи. Последни на листите, последни за финансиска поддршка. Често без пристап до услуги, инфраструктура, образование и социјален живот. Прашањето е: дали државата навистина се грижи доволно? Зошто се последни во системот? Зошто немаат пристап до основни услуги? Зошто нивните средства се исплаќаат последни и во најмали износи? Време е политичарите да бидат последни на листата, лицата со попреченост први. Кој е виновен за тоа што лицата со попреченост остануваат невидливи? Зошто лицата со попреченост се последни на листите за се? Тука секако во овој момент ве канам секој еден од вас, дали сте директно засегнати со проблематиката за која што зборуваме или едноставно имате одговор, мислење, став, за да се вклучите во црвена линија, ве потсетувам, доволно е да го завртите нашиот добро познат број 02307 0005. И една исклучително важна напомена, да ви дадам насок, особено за оние кои што можеби за прв пат ќе посакате да се вклучите во контактна емисија како нашата црвена линија, и верувам дека ќе имаме во голем број такви, да го намалите тонот на телевизорот. Откако ќе го завртите нашиот број, ќе ве превземат од режија и веднаш што поскоро нека биде намален тонот, звукот на телевизорот. Сето тоа од проста причина за да не се трошат оние определени 90 секунди за едно вклучување на проверката во однос на квалитетот на тоа колку и дали воопшто се слушаме. Така да ете тоа секогаш имајте го во предвид, ве замолувам на почеток, и ве потсетувам за една исклучително важна работа, за која што како црвена линија како настојуваме, тоа се повеќе да бидете активни на социјалните медиуми. Ке започнеме од онаму каде што црвена линија секојдневно ги објавува анкетите, односно поставува анкетни прашања до јавноста со цел да го дознаеме всушност вашиот став и сето тоа изразено секако во проценти. Денешното анкетно прашање можете да го одговорите ако не заследите на Инстаграм. Ви треба профилот на црвена линија, секако и профилот на Телма телевизија, и потоа веднаш да кликнете на Инстаграм стори, каде што црвена линија за денес ве прашува: дали законот за социјална заштита е доволен за да се згрижат лицата со попреченост? Имате две опции за одговор: да, не. Кликнете на полето кое што го содржи вашиот одговор, а пресметано во проценти резултатите ќе бидат соопштени конкретно во денешно издание. Секако активноста очекуваме да биде зголемена и онаму каде што можете да дадете одговор, да го споделите вашето мислење и став преку пишување коментари. За тоа е доволно да не заследите на Facebook, профилот е црвена линија, профилот на Телма телевизија. Паралелно на двата профила ги објавуваме темите за кои што зборуваме со вас, така да и коментарите ќе ги читаме паралелно со меѓу вклучувањето на гледачите во живо. Верувам дека секој еден од вас е подготвен, дали сте директно или индиректно засегнати со проблематиката. Верувам дека секој еден од вас ќе даде удел во ова денешно издание на црвена линија. Па ние сме подготвени, ако сте подготвени и вие, време е да започнеме. Само ве замолувам, уште еднаш имајте во предвид да го намалите повртењето на нашиот број и вклучувањето од режија, тонот на телевизорот. Па велам прво добар ден, за кого? Добар ден, на телефон е лице со попречен вид. Така и ве од ваш аго директно засегнат. Не ми ги изимајте секундите, ве молам, вртат секундите. Значи, прво, како лице со попреченост ќе кажам вака. Ох, наша несреќа е што се родивме од држава со пречки во развојот и политичари со посебни потреби. Ова земја, 30 и кусур години, ја го гасни фенерот на нашите права,
особено благодарение на вашиот медиум, ако не сте вие гласник, да ги обелодените како се заскратуваат нашите права во делот на финансирањето, во делот на детска и социјална заштита за фрапантно 196 милиони евра, и повторно институциите глуви. И повторно без срам пред камерите излегуваат заменик министерот, кажува, и кога ќе ги изгасиме камерите, министерот јавно го тврдам ова, знае да се заканува на нас лицата со попреченост и да ги замолкнува граѓанските организации кои се бават со човековите права во делот на лица со попреченост, а тоа е господинот Ѓоко Велковски. Па затоа би ме мотивирал, оддајте ова емисија некојаш да гостуваме и ние лица со попреченост, не вака преку телефон, и да прозбориме и да кажеме нешто повеќе. Сите ваши контактни емисии молам да ги направите како ше топ тема и така натаму. Остапете простори за нас лица со попреченост. И вие покажете се, не само на вестите, туку и во топ тема и така како што се други емисии. Ви благодарам, имајте убав ден. Благодарам многу и вам за вклучувањето и особено оно што споделивте од ваш агол, бидејќи директно сте засегнати како лице со попреченост со што се соочувате. Исто една исклучително важна напомена на самиот почеток, доколку сосема разбирливо се чувствувате гневни во однос на проблематиката за која што зборуваме, изиритирани, на некој начин навистина ви е прекуглава. Бидете само доследни на етиката на црвена линија, да се држиме до културата на изразувањето, секако да се држиме и до темата, да се изостават псовсти, вулгарности, упатување, се разбира, ве молам, сепак кога некого обвинуваме, барем според етиката не е допустливо во црвена линија да се спомнуваат имиња, бидејќи сепак засегнатата страна не ја имаме од другата страна за да може да даде било каков одговор. Така да дадете одговор, споделете, особено ги покануваме и луѓето кои што, граѓаните кои што индиректно или директно се засегнати со овој проблем, да ни споделите сушност со јавноста со какви се не проблеми се соочувате и да не сметате дека и понатаму лицата со попреченост се некако последни на листите за се. Кој е според вас виновен за тоа што лицата со попреченост остануваат невидливи? Добар ден. Добар ден, Тина. Ве слушаме, повелете. Поздрав до вас и до емисијата. Благодарам, повелете, ве слушаме. Јас лично сум засегнат со ова проблематика. Јас сум бранител од 2001, а моментално сум во инвалидска количка. Негде од прилика околу 5 години. И нормално земам додаток што ми следува од државата. Да биде трагично, пред 2 месеци бесна комисија во Скопје на Славиус, таму комисијата е составена од еден член доктор. Катастрофа невидена. Докторот бара начин како да ме одбие. Ме одбива и ме лаже. И вика, дојди за една недела. За една недела одам друг доктор. Па ми вика, ти си одбиен. Одам кај тој што е председателот, па тој ништо не знае. И ми вика, поново мој термин, поново ќе уплатиш само 20 евра, поново се. И после еден месец па појдам. Пас кај истиот доктор. И ми вика, вас те одбиле. Да, му викам јас, не секав да знае пада кај ќе ме одбие. Тоа се го прават, се изживуваат со народот. Катастрофа невидена. А тоа се го прават затоа што тие дојдени се таму таа комисија по некоја си линија кај што не треба да бидат. Ова нека го слушнат политичарите, пратениците, нека мислат со главите што прават. Голема благодарност за вашето учество во црвена линија и сега кој што споделивте со што се соочувате кога станува збор за состојбата во која што се наоѓате. Денеска во црвена линија, за оние кои што малку подосна се вклучивте, да потсетиме дека денес е меѓународен ден на лицата со попреченост, кој воедно е и ден подсетник дека во едно општество вистински напредок има само ако секој човек е виден, слушнат и поддржан. Прашањето во црвена линија не е само едно, е дали државата на вистина
ќе се грижи за лицата со попреченост. Зошто некако се добива впечаток дека не сите овие години наназад токму лицата со попреченост се наоѓаат последни на листите. Па добар ден, да ве слушнеме вас. Кој е виновникот за таквата состојба? Ало. Добар ден, во црвена линија. Добар ден. Повелете. Јас мислам не само лицата со попреченост се остануваат невидливи за институциите на државата, него и лицата што се оболени, стари и немочни и што се наоѓаат у куќи и што се распаѓат и што не можат да излезат од нив, и тие се исто така невидливи за институциите во општеството. Ово општество не се грижи за граѓаните, не само што се со попреченост, него и оболени луѓе и стари, и за нив исто така не се грижи. Значи, они исклучиво се грижат за нините джепови, кога ќе ги напунат и кога ќе бегат во странство. Овие лица посебно е потребна посебна нега, тие што се со попреченост, посебно е потребна посебна нега од страна на државата и од страна на институциите, но тоа не го добиваат во доволна мера. Исто така и старите и немочните луѓе не добиваат ништо од државата, ако се немочни, ако не можат ништо да направат, тие се оставени на милост и немилост на времето. Па Господ што ќе ги даде, тоа ќе биде. Државата воопшто не воде сметка за тие работи. Они сега моментално се... Благодарам и вам за споделеното со гледачите на црвена линија. Во однос на време траењето за едно вклучување, правилото е 90 секунди, но секој кој што сака да се надополни, доискаже, секако сте добре дојдени. Повторно завртете го нашиот број и добите нови 90 секунди. Останува секако да споделам како изгледаме и на Facebook. Црвена линија преку темите апсолутно активна и на социјалните медиуми, така да секој еден од вас очекуваме да даде одговор еве и на ваков начин, бидејќи коментарите ги читаме во рамки на секој едно издание на Црвена линија. Зошто лицата со попреченост се последни на листите за се? Пристигаат коментари, продолжете пишувајте, а секако продолжете и да се вклучувате во дискусијата денес. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушаме, повелете, во Црвена линија сте. Вака, поздрав во студиото до вас. Благодарам. Меѓутоа, вака, јас не би се сложила дека е до институциите. Ја мислам ниту до министерствата. Ќе ви кажам лично јас, моја случка, што се уште, како да кажам, делумно решена, меѓутоа, од зимав 6 години туѓа нега, пациент на диализа. Меѓутоа, од комисија е решено уште од февруар, 10 февруар. И во мај месец бев на неврологија, комисијата таму ми беше, сега септември, и ми вика во мај месец се пратени документите. А ваму во труд и социјала, во кисела вода ми вика нема никакви документи пратено. Меѓутоа, до сега вака не ми се десило. Иди таму, ти викат само прошетај до шалтер, иди таму, не вика не е готово решението. Кај е проблем, откриваат рамени. Сакам да кажам, не е све до институциите. Едно ќе кажам, јавно сакам да го повикам министерот за труд и социјала, да поведе сметка лично за кисела вода, да види што се работи, како се... Благодарност за учеството, за споделеното со гледачите на Црвена линија. Ви подсетувам, доколку сакате да се надополните, повторно завртете го нашиот број, 90 секунди секако ќе добиете повторно, и еве од сега па натаму верувам дека ќе ви е полесно, бидејќи не случајно тајмерот го објавуваме на екраните, за да можете да имате увид колку и како секунди одминуваат од вашето
споделување од вашиот исказ. Ние продолжуваме понатаму со вас, прашуваме зошто лицата со попреченост остануваат невидливи и се последни на листите за се. Каде ја гледате вината? Кој е виновникот? Добар ден. Добар ден. Ве слушаме, повелете. Дали се слушаме? Да, повелете во црвена линија. Вака. Исто сум лице со попреченост, лице со оштетен вид. Вината ја гледам во државата, во системот, но и во лицата со попреченост. Се чини дека има премногу невладини организации кои се грижат за нас, а во суштина од сета нивна грижа ние не добиваме ништо. Второ, лицата со попреченост се невидливи, не се доволно борбени и не се доволно ангажирани, дури ни во националните здруженија на лица со попреченост, и таму треба сериозно да загребе државата. А трета работа, како да се промени, може би најмногу од сите може да ни помогнете вие, медиумските куќи со национална фреквенција, барем една емисија во месецот, сите вие да посветите на лицата со попреченост, а не само на 3 декември, 15 октомври и слично. Тоа е моето видување, но во секој случај едно големо благодарам, а макар што и денес одлучите да разговарате на оваа тема. Поздрав! Поздрав, ви велиме и ние благодарам, а секако и подсетуваме дека црвена линија во однос на како сме конструирани и која е агендата на црвена линија, всушност не случајно секојдневно црвена линија обработува исклучително актуелни теми кои што ги засегаат граѓаните. И токму од тие причини црвена линија и не заборави да ја подсети јавноста преку ова издание дека токму 3 декември е меѓународен ден, светски ден посветен на лицата со попреченост. Но колку еве нашата држава е целосно и квалитетно посветена на лицата со попреченост, дали и понатаму еве сметате дека се поставени на листите најдолу и каде ја гледате вината, како сите тоа може да се измени и секако да им се помогне на лицата да се чувствуваат и видливи, и среќни, и рамноправни со секој ден останат во земјава. Добар ден. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете, ве слушаме во црвена линија. Вака, се јавувам, ја прилеска не се доискажав. Секако. Меѓутоа само едно ќе кажам. Јавно го повикувам министерот за здравство да изврши една контрола во труд и социјала во кисела вода. Меѓутоа, доста документи стојат таму нерешени, меѓутоа кој е и мојот? Еве, за една година треба пак да поднесувам во февруар месец, до 8 ми истекува. А јас ни решение имам, ни одговор имам. А од комисија е одобрено се. Вика таму вие у труд и социјала во кисела вода. Во водовод и канализација кај што беа бараките. Меѓутоа не знам што се случува таму. Толку, повеќе немам што да кажам, разочарана сум од таму веќе. Не. Фала и пријатно. И ние ви велиме големо благодарам и секако еве што повторно го завртевте бројот, бидејќи секој еден оној кој што навистина сакате да се надополните, доискажете, можете да го сторите тоа. Верувам дека гледачката ќе остане и понатаму ќе го следи ова издание на Црвена линија. Продолжете и на Facebook, бидете активни, пишувајте коментари. Наскоро ќе продолжиме и со нивно читање. А јас во продолжение само ќе посетам дека во светски рамки 3 декември, поточно овој ден, за прв пат е јавно промовиран во 1992 година од страна на Обединетите нации со цел да промовира разбирање за прашањата поврзани со попреченост, како и да мобилизира поддршка за достоинственост, права и благосостојба на лицата со попреченост. Но зошто лицата кај нас со попреченост остануваат невидливи и се последни на листите за се? Каде ја гледате вината? Што е у нас според вас, што треба како приоритет да се направи? Добар ден. Добар ден и да повторно. Секако повелете. На оваа тема 90 секунди се малце и 90 минути да зборувам ќе бидат малце, но ќе продолжам вака. Ние по устав сме социјална држава.
али тука при кај нас не го гледам јас дека сме социјална држава. Проблемот е на секое едно место поставени се несоодветни луѓе. Кога би почнал од пратеници па се надолу и надолу. Лично јас оштетен сум претходните 2 месеци со 500 евра најмалце и 3 пати малтретирање од Западна Македонија да патувам до Скопје. Ова нешто што се случува е толку невидено. Сега дојдоа на пиедестал сите со купените дипломи. Од каде не ги имат искупено и не можат да се справат со системот, затоа што не знаат, не се доволно образовани, со купена диплома не може ништо да прават. Штрачкаат по компјутерите, не знаат да прочитаат што им пишуваат. Значи, една сестра му кажува на председател на комисија кај да отвори на компјутерот и што да види. Па како ќе одиме напред ние? Катастрофална грешка затоа што се по партиска линија се ставаат и све несоодветен. Благодарност за повторното вклучување. Продолжуваме со вас. Се разбира една напомена за секој кој што ќе го заврти телефонскиот број 02307 0005. Верувам дека веднаш ќе го намалите тонот на ТВ приемникот, тоа е исклучително важно. А ние тука во продолжение на Црвена линија ве охрабруваме, без разлика дали сте директно засегнати со проблематиката или пак индиректно, или едноставно како граѓани и како имате одговор на денешните прашања, тоа е зашто лицата со попреченост остануваат невидливи и се последни на листите за се. Верувам дека активно ќе се склучите и понатаму во Црвена линија. Добар ден. Добар ден. Се слушаме? Да, сега е добро, повелете. Вака, ова прашање вака најбише ја би го усмерил кон премиерот и 40 министри. Мислам дека 40 министри има во власта тамо. Така да премиерот најубаво знае. Он знае све од А до Ш да одговори за ова прашање, а ние овдека само ќе вергламе со нашите одговори. Нити ќе ги сослуша некој овие муабети нешта ќе ги кажеме, нити ќе му е гајле некого за ова. Со луѓево што има проблем со инвалидитет, во буквален смисол на зборот се невидливи. Верујте ми дека никој не се секира за нив, ама ич. Тие невладини тука што се формирани од некои си тамо дојденци од главиот запад, кои што се инструирани од особи како на Федерика Могерини, која сега за корупција е уапсилет заедно со нејзиниот асистент, и како го викаат тој тамо. Со такви невладини не можат овие луѓе да напредуваат. Тие се само тука за да млатат добри пари у девиза. А за невидливите, око не им трепно. Јас го знам тој еден Али Шалник, така се викаше, човекот има проблем со видот. Касно е многу, али течкото е добар, ама никој не го прашува за него. Благодарност за вашето учество во Црвена линија. Подсетувам, внимавајте на тајмерот. Сега го ве подсетувам да бидете активни во однос на денешната анкета на Црвена линија, за следите на Инстаграм. Веднаш кликнете на Инстаграм стори и кликнете на вашиот одговор. Дали е тоа да и не во однос на прашањето дали законот за социјална заштита е доволен за да се згрижат лицата со попреченост. Продолжуваме со вас. Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден. Јас сега го ќе се обидам уште еднаш, бидејќи секогаш приоритет даваме за гледачите кои што планираат да се вклучат во живо, за да не чекате на линија. Па еве уште еднаш велам добар ден. Добро, да не ме слушате постојано со добар ден, да преминеме онаму каде што веќе имаме поприлично коментари. На Фейсбук, на прашањето зошто лицата со попреченост се последни на листите за се, дали може да покажеме, еве го коментарот на Тихи Дон.
Никој не сака да се роди или да стане инвалид. Сите сме еднакви, имаме подеднакво право на достоинствен живот. Во Македонија од вкупното население има околу 15 до 20% лица со било каква попреченост, што не е мала бројка. Утре не знаеме никој што ќе се случи. Гледаме секојдневно како страдаат, гинат или тешко се разболуваат. Затоа државата, тоест политичарите, треба повеќе време и финанси да посветат на лицата со попреченост, да им овозможат услови за достоинствен живот. Благодарност до Тихи дом, профилот и вашето учество на Facebook. А ние продолжуваме во живо со вас. Добар ден. Дали се слушаме? Да се слушаме. Ова држава не се грижи за социјалците, за овие дица што се како што вика попреченоста за социјалци, за стари лица, за воопшто, значи нема интерес дека овие луѓе како живеат, дали живеат убаво или не живеат убаво. Значи не се зборува воопшто на телевизија, само за пензионерите, линеарно, процедурално, платите од функционерите, платите за социјалните случаи има, социјалци што знам. Од 8300 дена и не се покачени 5 години. Значи воопшто не се покачени, лани покачени 120 дена и рекла. Значи срамота е, тоа е нешто неверојатно, значи воопшто нема грижа и не се зборува ни во буџет, ни во ништо. А за овие за посебни потреби не кој те гледаат. Овие здрави луѓе не гледаат, па овие најпоќе треба да ги цениме овие луѓе затоа што овие луѓе се, како што рековте, дарени од Господ и се ние што тие да ги поценуваме тие луѓе. Секој пети, може и трети има во семејството таков човек и што се тие луѓе да ги племе, да не ги уништиме. Така и дал Господ и ние мора да, ама државата воопшто не се грижи за нив. Значи воопшто, јас немам ваква држава, немам јас сум бил низ сите држави низ Европа, ама ваква не, социјално тип во Германија, во Швајцарија, земат по 1500-2000 франкови. Што е оде? И вакви нарочито, па овие сите се вработени со вакви потреби. И тоа во добри места, се со големи плати. Овде, кој е овие здравите ги неќат, па вакви луѓе и социјалци. Толку не и сум вознемирен во со ваква држава не. Големо благодарам за она што го споделивте со гледачите на Црвена линија. Верувам и понатаму ќе останете и ќе го доследите ова денешно издание. Ние продолжуваме понатаму и секако имаме коментар, односно она што го споделя на Facebook, на нашето прашање зошто лицата со попреченост се последни на листите за се. Коалиција менуваме Агенда 2030, еве што споделија со оние кои што не следат на Facebook. Денес, на 3 декември, меѓународниот ден на лицата со попреченост, политичарите во Македонија повторно излегуваат пред јавноста со големи декларации. Сепак премногу често, кога камерите се исклучуваат, истите тие ветувања исчезнуваат во тишина. Коалицијата Менуваме одбива да прифати реалност во која лицата со попреченост се паметат само еден ден во годината. Нашата порака е јасна и непоколеблива. Секој од 365 дена мора да го носи достоинството, правата и видливоста што ги символизира 3 декември. Со години ни секој месец, недела, час, минута и секунда бевме сведоци на штетни политики и системско занемарување што ги туркаат лицата со попреченост подлабоко во социјална, економска, здравствена и енергетска сиромаштија. Ова не се изолирани погрешни чекори, тие се симптоми на систем што продолжува да не изневерува. Така да јас еве ќе препорачам за следите на Facebook. Се што ви треба е профилот на Црвена линија и во продолжение секако пишувајте и коментари. Целосната објава на коалицијата Менуваме можете да ја прочитате во рамки на коментарот кој што е објавен на Facebook. Добар ден. Добар ден. Ајде да кажеме што знаеме. Прво, децата кои се со инвалидитет се маргинализирани. Меѓу тие деца има толку паметни, умни, дури со 2 факултета, а не се нигде на работа. Некој не сака да ги прими, затоа што ги гледаат, не се равни на нив и ќе му сметале. Тоа е едната категорија. Втората категорија е деца кои што стварно можда завршиле нешто, но не можат да работат, не можат сами да екзистират, се зависни од трето лице кое треба да им помага што сикат до крај на животот.
Но што правиме со тие деца? Значи законодавецот треба да го разгледа тоа. Значи тие деца додека се живи родителите, ќе се грижат за своите деца и ќе имат екзистенција каква таква никаква, но што после смртта на тие родители еден ден мора и тие да замине на оној свет, а децата ќе останат незбринети. Немаме домови за такви деца, прифаќање немаме ништо, но главно е за тие деца. Ако родителите имаат значи пензија, автоматски да му се префрли на децата ради пензијата, некој ќе посака да ги чува додека може да се чуваат. А ако нема, да речеме, родителите пензија, тоа државата да им даде, што се вика, пензија, и ако нема од кого да наседат. Ако сакат, значи, да им помогнат, само овие два начини се. Друг нема. И ми се чини дека и ќе бидат. Благодарно за учеството во Црвена линија. Внимавајте на тајмерот. Но и вртете повторно, се разбира. 02307 0005. Продолжуваме со вас. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме? Добро, ако има неопходно со тоа, малку ќе пречекаме. Секако приоритет даваме на гледачите кои што и како сакаат да споделат и да го кажат својот одговор на денешните прашања. А ние подсетуваме дека 3 декември е меѓународен ден на лицата со попреченост. Од тука и прашуваме зошто лицата со попреченост остануваат невидливи и се последни на листите за се. Кој е виновникот? Добар ден. Добар ден, Тина, Игор од Битола, поздрав до вас и до Телма телевизија. Благодарност. Повелете. Јас, Тина, сум разболен од болест и што не можам толку да ги правам обврските. Па, многу е важно за лицата со попреченост и ранливата група, исто така и ранливата група на граѓани, да се поправи ситуацијата, да можеме и ние да живееме живот. Јас можам помалце, ама не можам многу да работам, но некако успеам да ги совладам проблемите. Ке изчистам дома, ке соберам се, ке средам, ке само добро за примања примам, пензија примам и социјално примам. Од татко ми што почина ми наследив и затоа пожелувам подобро здравје на граѓаните, подобро здравје, полу да се чувствуваат, да си помагаме еден со друг, хуманост, да си помагаме еден со друг, да си помагат меѓу себе, инвалидите, да си помагат меѓу себе, да си помогнуваат сите, да имаме хуманост, етика, хуманост, да си помагаме меѓусобно. Луѓе сме, на секој му се случува, мора да си помагаме меѓусобно. Толку, Тина, фала, пријатно. Благодарам, Игор, за вклучувањето. Секако секој е добро ви посакуваме. Продолжете и догледајте го ово издание на Црвена линија. Во овој момент ве префрлам на Facebook, еве што напиша Василчо Илиев на прашањето зошто лицата со попреченост се последни на листите за се. Овозможувањето на еднакви услови за живот и реализација на сите потенцијални на личноста воопшто никогаш не било приоритет за нашето општество. Секој се однесува како од него да почнува и да завршува се. Така и за лицата со попреченост. Само како пример, во 2021 година Комисијата за спречување и заштита од дискриминација донесе општа препорака која содржи наводи за новото на имплементација на одредбите од Конвенцијата за правата на лица со попреченост во нашето законодавство за бројни недоследности и даде јасни препораки кои треба неодложно да се спроведат. До денес нема анализа до каде е постапувањето по овие препораки. Дел од одговорноста има и кај лицата со попреченост и кај нивните организации кои одат по линија на помал отпор. Благодарам и за вас, Силчо, кој што верувам не следи во моментот и активно учествуваше преку коментар во оваа денешна дискусија. Продолжуваме со вас. Добар ден. Намалете го тонот на телевизорот, ве молам. Добар ден.
Добро вечер. Добро вечер. Дали го намаливме тонот на телевизорот? Да, го Повелете, намаливме. ве слушаме. И јас сум Сафе Шакировски од село Моголичани. 99% сум слеп. И 4 месеци нема пушено асистенција. Што е проблемов, Господ знае. Еве, зошто според вас лицата со попреченост остануваат невидливи и се последни на листите за се? Каде ја гледате Видливи вината? сме, господјо. Мицковски не гледа тамо кај што треба да гледа. Треба да гледа за нас он, а не за некои суди тамо, некои што знам што. За нас треба да обрати пажна. Тоа е тоа. 4 месеци асистентура немаме пуштено пари. И како ќе обстанеме ние? Никако. Умри. Ништо друго. Не сме способни за работа, ништо немаме, како може тоа така? Он треба да преземе мерки некои. Значи, срамота ова, срамота. Гласај за ВМРО, џаба е све. Џаба е све. Срамота. Значи, срамота е ова работа. 4 месеци чекаме пари, нема асистентура. Зашто, бе, луѓе, зашто? И ние сме од крв и месо. И ние имаме внуци, и ние имаме синови, родители, све. Достануваат уште многу малку секунди, ќе ви се заблагодарам и верувам дека следниот пат, кога ќе се вклучите во црвена линија, ќе слушнеме добри вести и дека конечно ќе заврши голготата и агонијата на лицата со попреченост во ова општество. Продолжуваме, драги мои, со реклами, а по рекламите ќе ги соопштиме и резултатите од денешната анкета. Ајде сега да ги погледнеме и резултатите, како одговорија на денешната анкета на црвена линија, оние кои што не следат на Инстаграм. Заследете не сега кои учествувате веќе во утрешната. А на денешното прашање, дали законот за социјална заштита е доволен за да се згрижат лицата со попреченост, со да одговорија 27%, со не 73%. Тука на самиот крај се разбира, ќе ви се заблагодарам за учеството и за креирањето и на уште едно издание на Црвена линија. Секако утре продолжуваме нова тема, нов предизвик. А вие продолжете да гледате Телма и да кликате на telma.com.mk. Се гледаме утре.